Благодарам на прашањето. За нас претставува посебна чест и задоволство да се биде во друштво на овие луѓе, заедно со нив да го одбележиме овој јубилеј, 75 години од постоењето на НАТО алијансата, најголемата одбрамбена алијанса во светската историја. Како држава, подготвени сме да го додадеме својот придонес на сето она што претставува вредност. Тука сме заедно со нашите сојузници да ја потврдиме нашата посветеност, како и до сега, така и во иднина, дека ќе го промовираме мирот, стабилноста и владеењето на меѓународното право. Како малуброен народ, сакаме да потврдиме дека она кое што за нас е важно е да во деновите кои што овде ќе разговараме за важните прашања, ги донесеме најзначајните одлуки кои што ќе ја моделираат иднината на човештвото во следните декади. И ние ќе го дадеме својот придонес. Македонија како држава има намера да продолжи на тој начин да функционира и да ги промовира вредностите. Како македонска влада сакаме да бидеме рамо до рамо со нашите сојузници и да го потврдиме слободарскиот дух на македонскиот народ и на македонските граѓани. Она кое што исто така сакам да го потврдам е дека остануваме посветени на исполнување на обврските, односно минимум 2% од бруто домашниот производ да бидат инвестирани во модернизација на нашата армија, нешто кое што е многу важно, затоа што само на тој начин ќе ги следиме современите чекори и ќе следиме најголемата светска одбрамбена алијанса која што некогаш постоела. Благодарам. Ако имате прашање, повелете. Ја, благодарам.